Заедно со невладината организација Батута Спорт, јавното комунално претпријатие Газиба 2007 година и граѓаните од ова населено место од различни возрасти, сакаме дополнително да дадеме еден импакт за чистење на јавните површини, улиците, поставување на нова урбана опрема, засадување на садници. Ова е само почеток, каде што од населбата Кирил Петрушевски, од Газибаба, ја праќаме пораката дека поддршката од граѓаните секогаш ни е потребна и понатаму ќе продолжиме заедно да го уредуваме секој катче кое што досега било заборавено. Ова го правиме со цел да ја подобриме и унапредиме заштитата на човековата околина, ги одржуваме јавните површини, истите ги надградуваме за да бидат ставени на располагање на граѓаните на населеното место Кирил Петрушевски. Секако ми е драго дека ова ќе биде надградувана како акција и во наредниот период во другите населени места. Наредната недела го уредуваме Финскиот парк на улица Финска. Следува после тоа паркот Шумата Газибаба и другите населени места во Газибаба. Нема да сопреме се до оној момент додека имаме доволно услови и поддршка од граѓаните за да можеме ова да го правиме и да ја подобруваме, затоа што навистина човековата околина, јавната површина, чистењето и стварањето на дивите депонии ни претставуваат предизвик. Ова ќе го правиме заедно со граѓаните и нивната поддршка навистина ни е потребна во овој момент.